Ова не е шега, а не е ни виц. Иако е 1 април, ова е реалност. Почнува новото продолжение од Фактор Здравје, во кое што ви посакувам срдечно добре дојде. А денешното добре дојде, символично ќе го почнеме и со раѓањето на новиот живот, односно на новороденчето. А кога зборуваме за раѓање на новиот живот, знаете, првата асоциација е приватната обшта болница Newborn Clinic, кој што е центар за плодност и со кој што денеска повторно ќе се дружиме во емисијата. А за да биде сликата комплетна, нормално во Фактор Здравје, треба да ви ги представам гостите кои што гостуваат во име на Newborn Clinic, центар за плодност кој што е секојдневно достапен на 02-2734-350 и 077-443-443. Доколку сакате да контактирате и закажете термин од било која точка на земината топка со Newborn Clinic, повелете на www.newbornclinic.mk. А денеска во име на Newborn Clinic гостуваат не еден, туку двајца гости. Првенствено го поздравувам гостино од Турција, кој што само и само за Фактор Здравје гостува денеска на ваше задоволство. Тоа е доктор Јавус Хакан Озон, кој што е специјалист по генетика и молекуларна биологија. Добар ден и добро дојдовте во Фактор Здравје. И медицинскиот директор на Newborn Clinic, тоа е доктор на медицински науки Бирол Ајдин, специјалист ембриолог. Добар ден и до вас, доктор Ајдин. И ако дозволите, би сакал гостинот од Турција, доктор Озон, да го прашам дали за прв пат сте во Македонија и која е целта на вашата посета? Evet, Makedonya'ya ilk defa geliyorum. Ve burada Birol Bey'in kliniğinde bazı genetik tedavi ihtiyacı olan hastalara yardımcı olmak amacıyla buradayım. İleri ve gelişmiş bazı genetik tetkikleri yapmak üzere. Дојдов да направам некакви анализи и испитувања. Да, благодарам за овој воведен дел, а стручноста и компетентноста на двајцата доктори ќе ја докажеме преку денешната тема во однос на генетиката на половите клетки, односно ембрионите, јајцеклетките и сперматозоидите. И пред првиот блок реклами поздрав и до господја Фатма Хасиќ, која што е преведувач и која што денеска ќе ни помогне во преводот од македонски на турски, односно од турски на македонски јазик. Pre 3,5 godine imao sam dve operacije ovde u Beogradu i za nastavak svog onkološkog lečenja odlučio sam se za Nemačku. U Nemačku sam otišao sa 80 kilograma, posle 2,5 do 3 meseca vratio sam se u Beograd sa 59 kilograma. Tog trenutka moj imunni sistem je bio i tekako narušen i na neki način sam morao da ga zaštitim. Moram da budem iskren da je supruga prva čula za G132+. I da mi je predložila da pogledam i da se malo više informišem o ovom suplementu. Počeo sam odmah da ga pijem, dve tablete pre doručka, dve tablete pre ručka. I moram da priznam da od tada lagano sam počeo da svoj imunni sistem podižem, počeo sam da dobijem čak i kilograme. Osjećam se mnogo jače, mnogo bolje, mnogo sigurnije. Dan danas ga pijem, evo, posle toliko godina i pravo da vam kažem, mislim da ga nikad neću prestati da pijem. Ја сум примариус доктор Марина Поплазарова, педијатар, и целата моја кариера ја посветив на грижата за превенција и лекување на децата. Најсрекна сум кога родителите ги користат моите совети за превенција на болестите. Моја препорака е користење на најдобрата детска формула, формулата за здравјето Гекиц. Добро е Гекиц да се користи во текот на целата година, но најинтензивно се препорачува користење пред сезоната на настанки. G-Kids значи силен имунитет. G-Kids е здраво детство. Стало са вам нечо? Не маже. То праве мазање. Е конопне мазање. Против болки во зглобовите и мускулите. Креми за ладење, опуштање и загребање. Побарајте ги во вашата аптека. Денот ви е исполнет со нервоза. Патите од несоница. Стресот ви е секојдневие. Решението е Вамекс. Гербален лек од валеријана, маточина и хмелј. За убав ден и мирна ноќ. Ординација по кардиологија и интерна медицина, доктор Данаилов. 20 години се грижиме за вашето здравје. Thank you.
За генетскиот потенцијал на половите клетки, односно сперматозоидите, јајцеклетките и ембрионите, денеска ја посветуваме оваа нова тема во Фактор здравје, а ова продолжение од Фактор здравје уште еднаш го обработуваме со Центарот за плодност Newborn Clinic, центар кој што е достапен секојдневно на булеварот Борис Трајковски број 44 во Скопје, а директните два телефонски броеви за контакт и закажување термини се 02-2734-350 и 077-443-443. Во име на Newborn Clinic денес гостува доктор на медицински науки Бирол Ајдин, специјалист ембриолог кој што е медицински директор и гостиното Турција кој што денеска само и само за вас е во Фактор здравје, тоа е доктор Јавус Хакан Озон кој што е специјалист по генетика и молекуларна биологија. Би сакал да го почнем разговорот со вас, доктор Озон, со оглед на фактот дека зборуваме за инвитро фертилизација и колку е важен генетскиот потенцијал на половите клетки и кои се техниките да се знае тој потенцијал пред процесот на инвитро фертилизирање. Okay. Öncelikle genetikle ilgili birkaç şey söylemek istiyorum. Bu genetikata sakın ne koltuğu neşte da vikajam. Genetikata e neşto ne poznato za site obični ljudje. To je mnogo prosto. Kalıtım bilim ve тоа е наука која се докажува и како се пренесуваат генетските особини и болестите кои се пренесуваат и како се утврдуваат болници. Тоа е наука која што ја утврдува на кој начин се определува. Ако генетиката како се применува во оплодувањето, тогаш можеме да видиме дека во многу области, како при канцер и други области, за паровите кои што не може да имаат деца, како било каква генетска имаат генетска пречка, тоа носи значење да може да се помогне на тој начин, како природно потенцијалот за да се користи потенцијалот на инвитро фертилизација хасталарна даха фазла јардумче олабилме за да може да им се помогне на болните пациенти и да генетиката во шеклите кулланиме. Генетиката може да се користи за оплодување на паровите кои што не може да имаат деца. Мене во тоа би се ектим. Јас нешто сакам да додадам овде во Македонија. Во рамките генетиката е многу нова во инвитрото. Генетиката е нова во подрачјето на Македонија. Има многу болести кои што се истражуваат преку генетиката. Секојаш болестите се истражува дали имаат проблеми со генетиката. Затоа овие лица многу, иако се обидуваат на инвитро методата, не може да бидат успешни. Затоа тоа е важно, особено се примени во Македонија генетиката при инвитро постапките. Впрочем, доктор Ајдин, и многу пати до сега во Фактор здравје сме зборувале дека генетиката е одговорна за неможноста на многу парови да имаат своје потомство, да бидат инфертилни, но сепак денеска ќе објасниме како тоа може да се реши, бидејќи зборуваме за половите клетки. Како може да се открие дали и колку има генетски проблеми во однос на сперматозоидите првенствено и како овој проблем може да биде решен? Окей. Шимди... Спермде проблемлере гечмеден онже генетикле игиле билмезе гереген бикат треба да се знаат неколку работи. Ние од која ќе се родиме во нашето тело има присетни преку ДНА носачи сите болести се пренесуваат преку, се развиваат преку овие нешто. Секој организам има 46 хромозоми. Овие 46 хромозоми, 23 се од вашата мајка, 23 се од вашиот татко. Доколку овие хромозоми или од вашата мајка, или од вашиот татко, ако има некаква проблематична состојба, тогаш тоа на нас тоа може да биде причина, може да биде постојано причина за нашата неплодност во иднина. Кај машките да се испита
Полесно е да се испита спермата отколку отколку јајцата кај мајката. Значи мајката, жената пушта само една јајце клетка, доека мажот испушта повеќе сперма. Имаме пример за тоа. Од оваа причина, за ова, имаме можност да направиме некакви испитувања. Во мојата држава има многу проблеми кои се однесуваат на машкиот пол. Büyük kromozom hataları açısından incelemek. Treba da se ispitat golemite. Bu nedenle çocuk sahibi olamayan çiftlere yardımcı olma açısından çok önem taşımaktadır. To особено важно во однос како да се помогне на паровите кои што не можат да имаат пород. Bunun için birkaç tane yöntem mevcuttur. Postojat nekoliko metodi. Bu yöntemlerden bir tanesi. Eden otije metodi. Bizim belirli insan kromozomlarını renkli boyalarla işaretleyerek onların yapısal ve sayısal durumları hakkında bilgi aldığımız bir tetkiktir. Bu tetkike Floresan Institute Hibridizasyon Tekniği adı veriliyor ya da kısaca FISH tekniği deniyor. Diğeri ise spermdeki DNA hasarını ölçmemize yarayan DNA fragmentasyon analizi yöntemidir. Bu iki yöntemi kullanarak овие два методи кои се користат сонушлара горе според тоа какви резултати добиваме имаме различни опции. DNA фрагмент хасари варса DNA-да во DNA има оштетување ако се појави оштетување во овој дел за да ова се отстрани уролог аркадашларымыз нашите уролози тип хасталаре геретли тедавиле önermekte им се препорачува да се применат соодветни диети и се насочуваат кон уролози 80 civarında сперминде хасар олан хата олан хасталар кај болните кои што имаат 80% оштетување на спермата за терапија во рок од 3 до 4 недели може да се постигнат добри резултати и да се постигнат добри резултати и да имаме здрав пород. Diğer kısma baktığımız zaman, ako pogledneme na drugi odel, eğer kromozomların yapısında veya sayısında belirli sıkıntılar varsa, ili vo broja, tako ima problem, ortaya, togaş preimplantasyon embriyo genetik tanı dediğimiz kısaca PGD diye adlandırdığımız PGD embriyoların anne rahmine yerleştirilmeden çeşitli kromozomlar ya da tüm kromozomlar açısından od aspekt na site kromozomi tamamen sağlıklı olanların seçilmesi i se odbirat samo zdravite kromozomi i samo tie se birat i se prenesuvat. Спермден елде еттимиз верилерле, од резултатите кои ги добиваме од спермата, ние одлучуваме кој метод ќе примениме, заедно со консултација со другите доктори одлучуваме како да постапиме. Доколку постои одреден генетски проблем во половите клетки на сперматозоидите, јајца клетките или ембрионите, на какви тестови или процедури треба партнерите да ги предложите, односно да поминат пред инвитро фертилизација и дали генетската историја или семената анамнеза на генетски проблеми може да придонесе и да овозможи сепак откривање и до исследување во однос на овие испитувања. Evet. Farklı farklı genetik tetkikler mevcut. Eğer biyolojik analizi za ispitivanje na kromosomita dokoliko ima problem. Biraz önce yine söylediğim gibi. Kako što prethodno istaknuto. Jedan od metodite sayıdaki kromozomları inceleyebiliriz. Su ispitivanje na nekoliko kromosomi. PGS olarak adlandırdığımız delot koji što go imenuvame kako PGS açılımı da preimplantasyon. Преимплантацион, генетик скрининг, генетик тарама, генетско скенирање. Бу тарама вастаси да садеје бели хромозоми тарајарак. Се скенираат само некои хромозоми и доколку во семејството има проблем од овој аспект, ембриолори сечме јонти. Тогаш ги одбираме оние хромозоми кои што немаат ваков проблем. Инсан хромозомлари узеринде по основ на хромозомите на јапсал башка сикнтилар да мевјуд.
Postojat i drugi strukturalni problemi. Bunu şu şekilde düşünün. Ovo možete vaka da go zamislite. Bir garajınız var, garajda imate 46 tane aracınız var. Vo ta garaja ima 46 vozila. Bir tanesi Mercedes, bir tanesi Ferrari. Mercedes, edene Ferrari. Eğer ako annemizin kaymaykadan gelen Mercedes'in kapısı gidip Ferrari'nin kapısıyla yer değiştirmiş ise ako problemot e kaj majkata da Mercedesot, vratata na Mercedesot e promenete so vratata na Ferrari to bu bir genetik problem. Ova je genetski problem. Ve biz bunu karşılıklı ova, parça değişimi preku menuvanje na delovi yani translokasyon olarak adlandırıyoruz. Ve böyle çiftlerin ne yazık ki na ovije parovi çocuk sahibi olmalarında belirli oranlar mevcut. Ima vo izvesen procent može da im se pogodi pomogne na parovite. Bunu basitçe ova jednostavno o kromozomların može ilgili parçalarını embriyo üzerinde takip ederek aha sledeki gibi preko embriyono tie kromozomi koji što neki delovi im se oşteteni fiş yöntemiyle çok so, hızlı bir şekilde metoda, yaklaşık olarak 12-24 saat arasında vo roku 12-24 часа embriyolog arkadaşlarımıza i naši embriyolozi mevcut. To gi izvestuvame vo vrska so ta sostojba. Bazen ise durum bundan biraz daha farklı olabiliyor. Nekogaš sostojba ta može biti različna. Böyle durumlarda mesela bu vakva sostojba en çok karşılaştığımız hasta grubu bizim. Najčesto grupa koja što ni se pojavuva, grupa na pacijenti. Sebebi açıklanamayan gebelik kayıpları olan hasta grubudur. Aha, to je grupa na pacijenti koji što ja gubat bremenost bez objasnuvanja. Burada herhangi bir spesifik insan kromozomu söz konusu olmadığı ovde için nema izvesen specifičan kromozomski status. Biraz önceki o hani kako garajımız vardı kažav, ya. Kako što vi garajata primjera što 46 da tane aracımızın 46 oldu. Vozila garaja u kojoj se nalgija 46 vozila. Eğer o garajdaki araçlardan garajata, Ferrari vozilata, de mi, Lombardini de mi, hangisine problem olduğunu bilemiyor na, isek. Ako ne znajeme na koje vozilo, da li na Ferrari ili na drugo vozilo ima znači nekoj del e ošteten. O zaman togaš, bütün bunların tamamını site tije celosno inceleyebilecek çok daha yeni ve gelişmiş bir ima uygulama ponova, i ponova i po različna metoda koja što se primenuva. Bu bize bir yerde görsel ova, olarak na en son aşamasında vizualno insanın sahip olduğu, embriyonun liceto, sahip olduğu tüm kromozomları site kromozomi koji što posjeduva yani čovjek, sahip olduğu garajındaki bütün araçlarını znači site vozila koji se nogijat vo garaža tek tek pojedinačno, çok detaylı değil detalno, ama ne tolku detalno, no yeterince şu anki şartlar için yeterince detaylı olarak uslovi, incelememize sağlayan başka bir yöntem kullanıyoruz. İma se koristi drug metod za ova. Bu yönteme de ovoj metod RCGH yöntemi diyoruz. Se vika RCG metod. Yes. Yes. Ve bir başka metot daha var son İba yıllarda çıkan. İba ušteden drug metot koji što u poslednjite godini se primenuva. Bu da yine ovoj e kromozomları sayılarını aha, biraz önce o garajımızdaki kromozomite sayılarını kako što dadovme primer su vozilata vo garajata vo isto vreme nivnite vrati aynalarını nivnite ogledala gördüğümüz na primer drugite delovi drugi koji što ih gledamo od nadvor ni создава можност за да можеме да ги разгледаме подетално тие делови на тие возило. НГС јонтемидир. Тој метод е НГС метода. НГС јонтеми. НГС методата. Ачилима. Тоа значи. Јени несил. Нова генерација. Секанслама. Секансирање на нова генерација. Еве. Благодарам за овој дел од разговорот, а подсетување дека денеска ви даваме аспекти за решавање на вашата инфертилност или неплодност преку темата во Фактор здравје, а тоа е генетиката на половите клетки, тема која што ќе продолжиме да ја разговараме по вториот блок реклами и по кој што ве поканувам и вие, доколку имате интерес да се јавите и да дадете свој особен печат денес во Фактор здравје. Hey kids, ви го најавува новиот хит, ова не е шега, ова не е виц. Hey kids. A, B, C, D, G, попрашам се деца,
Силен имунитет за здраво детство. G-Kids. Кога сте нервозни, психолошки напнати, кога не можете да заспиете, со еден збор, кога сте под стрес, не секогаш помагаат само медикаменти. Мој избор, а воедно и моја препорака, е Vamex. Идеално избалансирана формула од валеријана, маточина и хмелј. Vamex е одлично решение во справување со психолошката напнатост и стресот. Уживајте во животот. За убав ден и мирна ноќ. Користете Vamex. За индикациите, ризикот од употреби несаканиот ефект на лекот, консултирајте го вашиот лекар или фармацевт. Центар за плодност, Newborn Clinic, булевар Борис Трајковски, 44, на патот кон населба Драчево. Закажете термин на 2734-350. Newborn Clinic, каде што ние создаваме живот. Ординација по кардиологија и интерна медицина, доктор Данаилов. Комплетна ехо диагностика на срце, ехо прегледи на стомачни органи, штитна жлезда, дојки, доплер циркулација на целото тело. Закажете на 24 34 000 или информирајте се на danailov.mk. Ординација доктор Данаилов. 20 години се грижиме за вашето здравје. Здравјето нема цена. Одберете докажан производ. Одберете G132 Plus Natural. Една капсула пред појадок е сигурна формула за долг и здрав живот. Ви го препорачувам на сите, особено на повозрасните. Земете G132 Plus Natural и имајте долг и здрав живот. Јас успеав, следете ме. Ремедика. Прва приватна обшта болница. Праше пријател. Од овој момент ги очекуваме вашите јавувања на 609-1924 и 609-1925 и оно што сакам да го нагласам е дека сите приватни и јавни здравствени установи од државава се добродојдени на телефонскиот број 306001 да контактираат со нас во Фактор Здравје заради остварување на идна заедничка соработка. Денеска во Фактор Здравје зборуваме на тема генетика на половите клетки, тема која што вие доближуваме заедно со Центарот за плодност Newborn Clinic, центар кој што се наоѓа на булеварот Борис Трајковски, број 44 во Скопје и кој што директно можете да го контактирате, парате прашање и совет на телефонските броеви 02-2734 и 077-443-443. И пред да ги представам уште еднаш гостите, имаме јавување. Повелете, добар ден. Добар ден. Повелете, господјо, го слушаме вашето прашање. Рековте дека гостинот е дојден само заради некоја потреба сега во момент што се јавува за да направи испитување. Добра. Кога тој не е тука, дали имаат други стручни лица или тој доаѓа само на повик и по потреба за да може да... Нели е тоа постојана услуга што клиниката ја нуди? Ја дава, да. Благодарам. Да. Доктор Айдин, вие ќе одговорите ли? Да, повелите. Доктор Бе, Шуан Садич е бизим мисафиримис. Господин, докторот е сега во моментов само наш гостин. Биз бити на доктор Бе е данишијурус. За сите пациенти, во врска со сите проблеми со нашите пациенти, ние го бараме нашиот доктор. Бу хасталармизин örnekleriyle alakalı işlemler доктор Бе Истанбулдаки меркезинде јапалија. Значи, сите примероци земени во нашата болница ги обработува нашиот доктор гостин во неговиот генетски центар во Истанбул. Хасталармиз бизе келдији заман, биз докторумузла данишип, онлара геректи джаваплари верјаќас. Значи, која ќе дојат пациенти во нашата болница, ние за нивните проблеми се консултираме со докторот и даваме соодветен одговор на тоа. Благодарам за првото прашање, да го слушнеме и второто. Добар ден, повелете. Добар ден. Само малку погласно зборувајте. Доводите. Малку погласно зборувајте. Говорет. Да, повелете со вашето прашање. Видете, прашањето не е баш во контекст на денешната тема, меѓутоа, имам прашање сепак до гостите. Нешто ново што овака е слушнато помеѓу пациенти, дека озонската терапија помага при
инвитро оплодувањето, за зголемување на ендометриумот, за прилагодување на матката, за да се вгнезнат ембрионите. Тоа е моето. Што прашавте, дали помага што? Озонската терапија. Аха. Терапија со озон. Со озон, ве разбрав. Дали го разбравте? Да. Озон. Şimdi ozon terapisi çok yeni gelişen bir şey. Genelde to je novo nešto što se razviva u momentov. İnsan vücudunda bulunan doğal öldürücü hücreler var. Bu doğal klitki koji što se yok etmek için kullanılan bir tedavi. To je metoda koja se koristi za lošite klitki u organizmu. Şimdi içine de girmeye başladı. Počnuva da navlegova sve poveće. Yöntem şu şekilde gerçekleşiyor. Metoda se odviva na ovaj način. Bayandan, çünkü daha çok endometriumu hazırlamaya yönelik yapıyoruz bunu. Кај жената алынан кан крвта која се зема кај жената се чисти со озон даа сонра буна ек витамини екленерек на тоа се додава дополнителни витамини и се трансферираат во организмот повторно на овој начин резерви јумурта резервани резервите се зголемуваат резервите на јајцето во организмот кај жената даа фазла артирува и се зголемува квалитетот генелде инвитро ја башнамадан пред да се започне со инвитро се почне Почнува еден месец предходно. 3 ја да 5 сеанс сурио. Трае 3 или 5 сеанси. Да, сонра инвитро тедависи на башлија. Се продолжува со инвитро терапијата. Тоа не е општ, општ настан. Ја сакам уште еднаш да ги представам гостите. Тоа е доктор на медицински науки Бирол Айдин, кој што е медицински директор во Центарот за плодност Newborn Clinic и гостинот од Истанбул, Турција, доктор Јавус Хакан Озон, кој што е специјалист по генетика и молекуларна биологија. Доктор Озон, да објасниме што е кога има диагностицирано генетски проблеми со јајцеклетките. Какво е решението и можностите? Eğer herhangi bir genetik problem tespit edildiyse öncelikle se utvrdi bilo kakov genetski problem, ovo genetski problem najprvo se utvrduva da li se odnesuva na hromozomite ili je opšt problem. Her ikisi içinde farklı yaklaşımlar mevcut. I vo dvete situacije imamo dva različni pristupa. Genellikle kromozom problemlerini çözmek, kromozomski problem, togaš negovato rešavanje, gen problemlerini çözmeye nazaran daha kolaydır. E polesno otkoliko da se reši problemot na genite. Baştan beri konuştuğumuz o fiş yöntemiyle so fiş metodata veya ili pak CGH yöntemiyle CGH yöntemiyle CHG metodata veya NGS metoduyla NGS metodata bunları çözmek artık günümüzde son derece kolay. Deneska e mnogo jednostavno i lesno da se rešat ovije sostojbe. Ama başka bir problem söz konusu ise özellikle problem, osobeno genlerle ilgili bir sıkıntı söz konusu ise problem, bunun için kullanılan metodoloji metodolojiye tako što se koristi e mnogo porazlično ve çok daha ileri düzeydedir. I ušte vo osobeno na napredno nivo. Bunu şuna benzetebilirsiniz. Ova možeme vaka da go sporedime. Elinizde bir tane ako imate vo rakata bilje dolu kavanoz var. Imame tegla so topčinje. Bu kavanozun içerisindeki her bir küçük bilyeye tek tek bakmak anlamına gelmektedir. To znači vo teglata da se razgleda site olarak site topčinja pojedinačno. Bu şekilde incelenmesi. Embriolozite na toj način ispituvat genite. Pek çok durumda karşımıza vo mnogo sostojbi anne ve baba adayı majkata i tatkoto koji što belirli bir hastalık için za da ispitat izvesna bolest hata taşıma şikayetiyle karşımıza gelir. Se pojavuvat kako da imat nekakov opšt problem. Böyle bir durumda ilk vo önce vakva sostojba najprvin anne ve baba adayında na kandidatite majki i tatkovci gendeki hatanın ne olduğunu çözümleriz. Treba da se ispitat što se problemite vo genite. Bu problemi ortaya koyduktan sonra otkako upostavime ovaj problem na razgledovanje yaklaşık olarak 1-1,5 ay süren bir ön hazırlık ile so podgotovka koja što traje od mesec do mesec i pol tamamen sağlıklı embriyoları teşhis edebilecek o hastaya özel se ispituvat embrioni koji što će bida celosno zdravi. Yeni bir prosedür oluştururuz, bir çalışma oluştururuz. So, ušte jedna se sproveduva i ušte jedna procedura. Her şey tamamlandıktan sonra otkako seke završi IVF kliniğine, in vitro fertilizasyon kliniğine haber veririz. Vo klinikata za in vitro gi izvestuvame nif vo vrska so ova.
onlar hastayı gerekli şekilde hazırlarlar. Го подготвуваат пациентот за оваа обработка. Hastanın embriyoları geliştikten sonra gelişiminin развојот на состојбата на пациентот ја следи ембриологот. 3-нчи гуненде ја да гелишимин 5-нчи гуненде. Во третиот ден од испитувањето или пак петиот ден. Бирол беј, ени квалитетите ембриолори сечар. Господинот Бирол, докторот на болницата, тој го испитува, го одредува, го избира најдобриот ембриолог. Бу ембриолардан 1 веја 2 тани хуџреи дишарија алир. Ги избира добрите ембриони и ги одвојува надвор. Ве бу ембриолар изедени, визде гелекли генетик теткиклери јапарис. И овие ембриони ние ги испитуваме и понатаму работиме со нив. Јонтемин зорлуна анатмак ачисиндан. За да ви го објаснам тешкотијата на оваа метода. Шојле би шиј сојле ебидерим сија. Сакам вакво, да ви објаснам вака. Нормалде, колумуздан кан алындыи заман. Во обичаенто, кога се зема крв. Саип олдумуз ДНА миктари, егер 1 тон көмүр кадарса. Количината е колку 1 тон. Тек бир хуџренин ичерисинде. Во една клетка. Ембриодан алинан тек бир хуџренин ичерисинде. Значи, од една клетка кој се зема ембрионот. Садеже 7 грам ДНА вадиш. Има само 7 грама ДНА. Bu nedenle kullanılan materyal çok olduğu için, az olduğu için, мала е количината на тој материјал кој што се обработува. Дунјада да бу тарз ишлемлер, овие постапки, чок узун замандар бунлари тежрубе етмиш, се практикуваат долго време и екипмана саиб, и има соодветна опрема, развиена е соодветна опрема за оваа цел, Teknolojiyi yakından takip etmiş genetikçiler tarafından yapılabilmektedir. To može se pravi so genetičari koji što dovoljno dobro ja sledat ova metoda. Yöntem gerçekten zor. Metoda ta je na vistina teška. Ama hastalara gerçekten bir umut ışığıdır. No na vistina nosi nadeš na pacijentita. Ve bu şekilde daha önceden hastalıklı çocuğa sahip olan çiftler лицата кои што имаат здрави плодови, значи. Чок колај олмајан, ама сојо чок изолелан бир јонтемле, но со соодветен метод, саладо чојук сајби олабилмекте. Можат да имаат здрав пород. Да го слушнеме следното јавување, дали се уште сте на линија, добар ден. Ало, добар ден. Се извинувам што малку почекавте, но ја чекав мислата од доктор Озон да ја заврши, повелете со прашање. Вака, најпрво поздрав до докторот Бирол. Благодарам. Пред два дена бевме ние кај него за познаење за нашиот случај. Добро. Вака, останувам природно повеќе пати и во истиот период се губи плодот. Добро. Е, сега, докторот да ми каже со кој метод, како ќе може да се спаси во нешто. Благодарам за вашето прашање. Üst üste 4-5 defa doğal yoldan hamile kalmış ama hep aynı hafta aynı gün kaybetmiş çocuğunu ne yapmam gerekiyor? И да слушнеме уште едно прашање, се извинувам и ќе одговори доктор Озон на двете наеднаш. Повелете, добар ден. Повелете, господјо. Ало? Ве слушаме, добар ден. Ало? Ме слушате ли? Да, господјо. Овде Илија, фактор здравје, повелете. До која возраст? До која возраст? Предлагате или може инвитро? До која возраст трековте? Уште еднаш повторете? Хангија шакадар, инвитро и узгулана биле. Благодарам за прашањето. Да, повелете. Well, белирли заманларда бу шекилде текрарлејан гебелик кајплари олдуунда... Губењето на бременоста на определено време... Karşımıza iki tane hastalık tablosu çıkar. Može da ima pričina od dva aspekta, može da ima dve pričine. Eğer gebelik kayıpları ilk 3 ay içerisinde gerçekleşiyorsa... Ako gubenjeto na bremenosta vo prvite 3 meseci se slučuva... Anne ve baba adayının majkata, kromozomlarında... Vo hromozomite na majkata i na tatkoto... Programın başında anlattığım... Kako što raskažav na početok... O parça değişimleri söz konusu olabilir. Može da bide pričina menuvanjeto na onije delovi koji što ih kažav na početokot. Bu nedenle ilk od ova pričina, moj prv predlog je... Eğer yapılmadı ise... Ako ne je napravljeno do sega... Bu çiftimize öncelikle najprvin kromozom analizi yapılması gerekiyor. Da se napravat analizi na hromozomite. Eğer kromozom analizleri normal ise ve yapılmış ise se dobijat rezultati da kromozomite se normalni,
O zaman togaş incelenmesi gereken treba da se ispita materyal materialot elimizde bolca olduğu için öncelikle sperm prvo bideki ima pogolema količina prvo treba spermata se ispituva ya da ili pak embriyonik gelişimin 3. gününde vo tretio den na razvoju na embrionot embriyonun direkt kendisinden alınan hücrelerin incelenmesi. Treba da se ispitat kletkite direktno na embrionot. Zaman zaman insanların po vremenu lujeto kanlarından uygulanan kromozom analizi normal olarak analizata na hromozomite koji se nogjat vo krvta iako e soodvetna brojot na soodveten brojot na hromozomite üreme hücrelerinde genetik bir sıkıntı olabilir. Vo pri oplodovanje može da ima problemi. Bu nedenle od ova pričina bunu tespit etmek çok kolay bir şey değildir. Utvrdi ova ne je to tako jednostavno i lesno. Bunu tespit etmenin tek yolu da ne yazık ki da se utvrdi to od jednaš. Eğer varsa geçmişte dokoku ima vo minatoto düşük materyallerinin çok dikkatli şekilde korunarak ako od materijal od koji što će padne onların genetik açıdan incelenmesi i to da se ispita od genetski aspekt ki genellikle bu pek mümkün olmamaktadır. Ova nekako ne je baš možno vo praksa. Bu mümkün olmadığı için ova bideki ne je možno bu çiftlerin in vitro fertilizasyon altında so primjena na metodata na in vitro yardımcı genetik tanı može, yöntemlerinden so diagnosticiranje na pomoćni materijali uygun görülenle oni je koji što će bidat so odvetni gebeliklerinin devamını sağlanması može da se obezbedi produžuvanje na bremenosti. Vaktimiz kalmadı. Ben de son soruya cevap ja vereyim. Ja samo da dadam odgovor na posljedno to prašanje. Belli bir yaş yoktur tabii ki. Nema vozostna granica. Dodeka ima rezervi na jajcata može da prođe. No kvalitetot može da opadne. Birçok telefonla arayan izleyicimiz vardı tabii. Ima mnogo gosti koji su se javija, no bideki nemamo problemi, možete da dođete vo našata klinika. И сите тие прашања ќе бидат пренесени до нашиот почитуван гости. Ви благодарам за денешното гостување во Фактор Здравје. Среќен пат до Истанбул, доктор Олзон, и повторно ве каниме да дојдете во Фактор Здравје. Thank you so much. Thank you. Благодарам уште еднаш. А за сите ваши прашања, повете јавете се во Newborn Clinic, Центарот за плодност 02-2734-350 и 077-443-443. Доктор на медицински науки Бирол Айдин и доктор Јавус Хакан Озон беа денешни гости во Фактор Здравје и повторно ќе нагласам нивната стручност и експертиза ги очекуваме да ги потврдиме не само во Фактор Здравје, туку и преку вашите јавувања и решавање на вашите проблеми со плодноста. Ви благодарам за вашата соработка и внимание и поздрав до следното продолжение од Фактор Здравје.